Се подобруваат условите за настава во училиштето и градинката во Градско. Центарот за развој на Вардарскиот плански регион во изминатиот период реализираше неколку проекти. Детски реквизити се поставија во дворот на градинката. Потребите од топла вода се задоволуваат со искористување на сончевата енергија, а потрошувачката на струја за осветлување се намали со поставување штедливи светилки. Работевме на осветувањето во школото, поставивме лифт, во градинката и во школото поставивме сончеви колектори и опремивме градинката надворешно со реквизити за вежбање на децата и за играње. Реализацијата на овие проекти се спроведува во соработка со Програмата за развој на Обединетите нации. Од UNDP велат дека во изминатиот период, заедно со Вардарскиот плански регион, се реализирани многу значени проекти кои овозможуваат вклучување во обштествениот живот на сите категории граѓани. Имаше многу значени постигнувања оваа година и особено сакам да ги поздравам напорите на членките на Вардарскиот плански регион, напорите да се обезбеди инклузија на сите членови на општеството, значи со цел никој да не биде оставен настрана и сите да бидат вклучени во општеството. Партнерството меѓу општините во Вардарскиот регион придонесува за реализација на многу значени проекти, вели градоначалникот на Градско. Значителна помош доаѓа и од соработката со UNDP. Денес овде сме пред Видиковецот, кој во партнерство со Вардарскиот плански регион и Програмата за развој на Обединетите нации е направен со цел да се овозможи инклузија, односно вклучување во нормалниот живот на лицата со попреченост. Председателот на Вардарскиот плански регион смета дека Центарот за развој континуирано напредува, а доказ за тоа се проектите реализирани во изминатиот период. Заеднички да предложиме со правење проекти, со изработка на одредени побарувања што ги имаат граѓаните од регионот, од заеднички интерес, да ги презентираме пред представниците на UNDP и понатаму да предложиме повеќе од успешната соработка што имаме во изминатиот период. Лифт во училиштето Васил Главинов, летниковци околу езерото Подлес, лифт во општинската зграда на Кавадарци, дом за невладините се дел од проектите кои досега Вардарскиот плански регион ги реализираше во соработка со UNDP. Приватните лекари од Велес го одбележуваат Светскиот ден на здравјето. Сметаат дека здравствениот систем е главен столб на државата. Од Деснавското здружение велат дека се задоволни од соработката со државниот здравствен систем, но сепак постои можност за развој и унапредување на приватното здравство. Додаваат дека е необходно да се наплатува прегледот кај матичниот лекар. Стално апелираме дека 100 до 120 влеза во едно работно време од 8 часа е неиздржливо и мислиме дека се трошиме како ресурси. За да се зачува овој ресурс на државата, мора да се постави основен пакет. Со тоа се става едно ограничување колку може да има влезови кај еден доктор, што оди фондовски, што не е фондовски, бидејќи здравството не е бесплатно. Од Сдруженијето на приватни лекари велат дека е необходно да се спречи и одливот на стручен медицински кадар. Председателката Чолакова Дервишова смета дека потребно е да се направи повеќе годишна стратегија за развој на здравствениот систем во државата. Сметам дека навистина и во иднина имаме многу теми со нашите партнери, каде што ние како професионалци имаме огромно знаење и искуство кое што сакаме да го пренесеме и во кој правец би требало да се движи здравството и како да се изгради една национална стратегија за следните 10 до 20 години, се со една единствена цел да направиме стагнација на одливот на доктори, да си ги задржиме нашите и да направиме унапредување на здравството. Инаку приватните лекари од Велес, Светскиот ден на здравјето и здравствените работници го одбележаа со предавање за употребата на марихуаната во медицински цели. Започнува Танцвест 2016-та, втора година поред дел од програмата на фестивалот Дисперзирана и во Велес. Од Театар Джинот вела дека на овој начин на публиката ќе ја понудат различна програмска содржина со која се промовира танцот. Наша цел беше како театар да има возможност на нашите гледачи и програма и програмска содржина која што токму го промовира и го афирмира танцот, не само современиот танц, туку и класичните форми на танцот. Танцфест годинава пред Велешани ќе понуди 4 танцови представи, помеѓу нив се и 2 гостувања на групи од Турција и Франција,
кои се најавени како едни од поатрактивните содржини во рамките на фестивалот. Надлежните очекуваат интересот да биде добар, а салата на театарот исполнета. Јас искрено сум задоволен од досегашната соработка со Танцвест, од интересот кој нашата виглешка публика го пројави за современите форми на танцот. Очекувам дека година веќе имаме исто така уште поголем број на интересенти публика кој што ќе ги проследи, ќе проследи програмата на Танцвест, особено токму за овие две ексклузивни гостувања од странство, како што се Националниот балет од Измир, Турција и современата танцова компанија Ролите од Париз. Влезницата за секоја представа чини 100 денари, може да се купат на билетарата во Велешкиот театар. Ждрепката за надпреварите во Купот на Македонија во Ракомет за 2016 година не му беше наклонета на борец. Во четвртфиналната група која ќе се одигра во Скопје, противник на Велешани ќе им биде лидерот во Суперлигата екипата на Металург. Фактот дека во 18 надпревари во првенството, четата на Лино Червар има 18 победи, доволно зборува за јачината на противникот. Од борец вела дека нема да отидат со бело знаме, дуелот ќе се искористи да се види докаде е напредокот на екипата во пресрет на надпреварите од плеја-аут лигата. Надпреварите од четвртфиналната група ќе се одиграа за 10 дена, закажани се на 16 и 17 април. Според системот на надпреварување, победниците од четирите групи ќе се пласираат во полуфиналето на купот. Во секоја од групите ќе настапат по 4 екипи кои ќе се борат само за првата позиција.